Со празна сметка, неплатена котизација и неконкретизирани засилувања, Осогово на 8 јули ќе ја има првата прозивка на фудбалерите во пресрет на првенството во Втората лига Исток. Првата задача е да се види кои фудбалери и под какви услови ќе останат во клубот, за да можат да се планираат трите фази од подготвителниот период. Освен тоа, ќе мора да се дефинираат и младите категории кои според пропозициите мора да ги има секој второлигаш и кои уште од есен ќе треба да влезат во натпреварувачки ритам. Иако во Осогово засега никој не зборува за тоа кои фудбалери остануваат, кои заминале и дали ќе има атрактивни засилувања, според вкупната состојба во екипата се чини костурот на првиот тим ќе биде од изминатото првенство. Прашање дали ќе остане некој од трите засилувања од третолигашката полусезона и колку истите се подготвени да одговорат на второлигашката конкуренција. Сето тоа во голема мера зависи од буџетот со кој во новото првенство ќе влезе клубот, за кој претседателот Богатинов признава дека е убедливо најслаб во однос на другите второлигаши. А кога е така, прво се размислува да се истурка сезоната и притоа, ако е можно, да се обезбеди опстанок, што нема да биде ни малку лесна задача. Но оптимизам мора да има и во таа насока мора да се мобилизираат сите фактори да се тргне одважно во првенството, во кое и на многу други второлигаши нема да им е лесно да го понесат второлигашкиот товар.